Ornelli Moshi. Това ли ми кажа? Може да почнем. Добър ден. Денес на 21 август 2023 година започнува първият описен рок на университет Гоце Делчев за студийската 2023-2024 и во наредните 4 дена, односно 21, 22, 23 и 24 август ке трае първият описен рок. Во текот на овој период сите кандидати кои што се заинтересирани ке можат да влезат во нашиот систем за пријавување на университет Гоце Делчев, да направат профил, да ги внесат своите основни податоци, своите оцени од средното образование и нивниот успех и потоа во текот на овие 4 дена може да ни ги достават документите во еден од центрите на Университет Гоце Делчев. Конкурсот беше објавен во тек на месец јули, во истиот период беше отворен и нашиот систем и сите оние кандидати кои што веќе влегли и направиле профил на нашиот, на нашиот систем за пријавување ги повикувам да ги достават во овој период своите документи во еден од нашите центри. Со самото доставување ние ги предземаме документите, ги проверуваме, ги верификуваме и со завршувањето на првиот описен рок сите тие кандидати ќе можат да бидат рангирани. Нашите центри се отворени во текот на овие 4 дена и сите кандидати можат, например, ако живеат во Струмица, сакаат да студираат на некој факултет во Штип, можат да ги достават документите во Струмица, за да избегнеме непотребни гужви во Штип. Ке ги повторам нашите центри, а тоа е Скопје, Штип, Струмица, Квадарци и Гевгелија. Во текот на овој описен рок, понатаму следува по завршувањето на тие 4 дена, следува објавување на прелиминарните резултати, период за приговори и понатаму објавување на конечните резултати со тоа што првиот описен рок завршува на 1, односно 4 и 5 септември, кога ги запишуваме кандидатите. Вториот описен рок е на 6 и 7 септември, а третиот описен рок е на 18 и 19 септември. Со тоа завршуваат сите овие уписни активности и понатаму после запишувањето на сите кандидати продолжуваме кон организирање, односно почнување на првиот академски час и првиот семестар од нивното образование. Морам да споменам дека како и минатите години, така и оваа година, Универзитетот овозможува помош на сите кандидати кои што ќе се пријават во првиот описен рок. Тоа е по одлука на ректорска управа. Така да во првиот описен рок се ослободуваат од плаќање партиципација поголем број на студенти. Ке ги споменам дека на Медицинскиот факултет ќе се ослободат 40-те најдобро рангирани кандидати кои што ќе се пријават на првиот описен рок, понатаму по 20 на земјоделски факултет, факултет за природни технички науки, економскиот факултет, правниот факултет, факултет за туризам и бизнис логистика кои што ќе се пријават во првиот описен рок. Понатаму по 10 имаме на електротехнички факултет, машински факултет, технички и технолошки факултет. Факултетот за информатика има ослободување на праворангираните 30 студенти, факултетот за образовни науки со 10 и музичка академија со 10 и филмска и ликовна академија со по 5 праворангирани кандидати кои што ќе се пријават во првиот описен рок. Овде не го спомена филолошки факултет затоа што филолошки факултет секоја година овозможува повеќе за своите студенти, затоа што тие ги ослободуваат со плаќање партиципација прв, втор и трет описен рок студентите што кои се пријават на македонски јазик и книжевност, германски јазик и книжевност и турски јазик и книжевност, а исто така ги ослободуваат 20 најдобро рангирани кои што ќе се пријават на англиски јазик, италијански јазик и книжевност. Мора да споменам дека од минатата година Университет Гоце Делчев има еден интерен оглас кој што на еден начин го проширува помошта која што возможуваме за нашите студенти, а тоа е интерен оглас за ранливи категории и студенти чие родителско право го врши само еден родител. Овој конкурс ќе биде објавен некаде во текот на октомври и почетокот на ноември, односно по запишувањето на сите студенти. Интерниот оглас ќе може да го видат студентите на нашиот сајт и ако спаѓаат во една од наведените категории да аплицираат со тоа што Универзитетот ќе им помогне со намалување, односно плаќање на половина од нивната партиципација. Може да споменам дека овој интерен оглас моментално ланскиот повик беше за следните категории: само еден родител запишан во изводот на матична книга на родини, починат родител, еден родител кој го загубил родителското право, едниот родител е непознат и двајца студенти со родители со минимална месечна плата. И верувам дека овој интерен оглас ќе биде проширен за неколку плюс дополнителни ранливи категории кои што ги замолувам едните студенти на Универзитетот да ги следат на нашиот сајт.
и да аплицираат во тие рокови кои што ќе ги истакнеме. Можам да споменам дека на нашиот сајт е веќе објавен и конкурсот за уписи на втор и трет циклус. Исто ги повикувам заинтересираните кандидати да влезат, да ги погледнат сите оние слободни места кои што ги имаме за студирање и на магистарски и на докторски студии. И мора да споменам дека во целиот овој период на уписи трае и процесот на префрлување. Имаме кандидати кои што се заинтересирани да се префрлат и да го завршат своето образование на Универзитет Гоце Делчев од некој друг универзитет, така да постои иста платформа каде што може да влезат и да ги внесат своите документи, да го внесат последното уверение со положени испити и да станат наши студенти, а понатаму и да го завршат своето образование на Универзитет Гоце Делчев. Како што го врз бројките од првиот уписен рок? Можам да кажам според според бројот на пријавени моментално во системот, но тоа не значи студенти кои што се верификувани и понатаму рангирани. Можам да кажам дека пак интересот е најголем за факултетот за медицински науки, конкретно за студиската програма по обшта медицина. Има ли интерес за оние студиски програми кои што се реализират на англиски јазик? Од година во година интересот е се поголем, затоа што и веќе имаме добра реклами преку студентите кои што се запишаа минатата година. Така, од минатата година започнавме со неколку студиски програми, оваа година веќе излега од акредитација уште две студиски програми на факултетот за информатика и факултетот на економски науки, така да бројот се зголемува и таму и очекуваме поголем број на странски студенти кои што би студирале на англиски на универзитетот. Колку беше се односот на бројки за оваа година странци и наши домашни? Ќе видиме, пошто се уште е рано, денес е се уште првиот уписен рок. Не, колку предвидувате вие? Многу е рано да шпикулираме. Значи, според конкурсот, ние имаме 3800 слободни места на ниво на универзитет. Тоа се вкупно сите 12 факултети и 3 академии. Така да ќе видиме колкав ќе биде бројот. Предвидени се по 30% на студиска програма на факултет за странски студенти. Па ќе видиме по завршувањето на прв, втори, трети уписен рок колку ќе се запишат. Кои се проекции што го процентуално има ли да реализирале се тај интерес сега според предвидените? Првичен интерес постои, мислам дека истиот како лани, се надевам дека ќе се надмине затоа што се уште многу рано, таму студентите и полагаат приемен испит на General Medicine, така да се уште е рано од кога ќе ги положат првите два испити, понатаму ќе видиме каква ќе биде реална ситуацијата. Ќе има ли проверка на знаење кај некој факултет? Има, тоа се оние студиски програми кои што имаат вклучено проверка на знаење, како факултетот за образовни науки, на музичка, на ликовна академија. Имаме тестирање, како што споменав, на странската студиска програма на медицина, обшта медицина. Така да на сите тие ќе имаме тестирање при упис. Странските студенти, кажувате дека се зголемува, уште ли се доминантни турските студенти или расте бројот на други кандидати? Од минатата година видовме дека има интереси и студирање од најразлични земји од Европа, така да имавме од Германија, имаше од Шведска, имавме од Америка студенти кои што се запишаа на таа студиска програма, така да претпоставувам дека во наредниот период и бројката ќе се измеша тој процентуална таа процентуална застапеност на турски студенти. Колку е бројката сега странци? 500-600 на колку се? Колку следат ли? Значи, првично, значи, следат околу 400 следат македонски јазик курс. Тоа е два семестри кои што се веќе во Штип. И дел од тие ќе аплицираат да студираат на македонски јазик на студиската програма на обшта медицина. А сега ќе видиме колку ќе бидат. А бројката на што сакаат да студираат на англиски зависи, нели, се уште рано да се каже колку ќе се пријават, колку ќе се тестираат и колку ќе дојдат. Тоа на англиски јазик е исклучително за странски студенти или можат наши студенти да студираат на англиски? Може и наши, ама до сега мислам дека немаме таков случај. Ведете настава на германски, на медицина, ќе сакате наши? Тешко.